несовршено дело на природата. Секоја негова форма, секое движење, секој здив и допир во себе го носат пулсот на животот. И на оној совршен баланс, наречен здравје. Затоа, ние во Алкалоид сме посветени овој скапоцен подарок на природата, да се заштити и сочува. Ги споивме нашето знаење, искуство и откритија со несовремените технолошки процеси, создавајки производи кои ги исполнуваат највисоките стандарди за квалитет. Здравјето пред се. Алкалоид, Скопје. Ги исполнува сите ваши желби. Mastercard од Евростандард банка. СП Маркет. Семена приказна. Добро вечер, сум Васко Ефтов, во емисијата во Центар на канал 5 Телевизија. Вие сте на вистинското место. Почитувани гледачи, бидејќи вечерва и вие и јас имаме право да ја знаеме вистината. Тема на вечерашната емисија, дали српските тајни служби имале своја улога во текот на таа војна 2001 година? Дали нивните соработници биле во врвот на УЧК и дали денес нивните соработници се во врвот на ДУИ? Денес некој сака на маса да ја стави главата на Али Ахмет и во сосема нови бои да обои таа војна од 2001 година. Дали е тоа оправдано или неоправдано, почитувани гледачи? Јас прво ја повикам да погледнете емисијата и подоцна сами да донесете заклучок. 2001 година вие сте министер за внатрешни работи. Дали тогаш како министер имавте одредени индикации и одредени сознанија дека српските служби таа 2001 година стоја за УЧК во Македонија? Да, ние имавме одредени информации и сознанија кои ми се потврдија покасно за мојот престој долгогодишен во ХАК. Чиве во ХАК имате контакти со Рамош Хоридинај? Да. Имате контакти со Слободан Милошевич? Да. Те многу клучни фигури на косовската и српската политичка сцена. Рамош Хоридинај најодговорно тврдеше дека беше против конфликтот во Република Македонија и префрлање на косовската криза во Република Македонија. Говориме за конфликтот 2001? За конфликтот 2001 година. Значи, Рамош Хоридинај, се извинувам, е против конфликтот од 2001. Апсолутно смета дека не е иста ситуацијата во Косово и ситуацијата во Македонија. На кого му требаше конфликтот во Македонија, тоа е суштинското прашање на кое треба да се даде одговор. Тоа веќе фала сосема нова светлина на целиот процес. Апсолутно сосема нова светлина и вие знаете дека комуникацијата помеѓу Рамош Хоридинај и Али Ахмети е комплетно изгубена, таа веќе не постои. Тала Џафери прво беше офицер на ЈНА, подоцна стана офицер на Арама и некаде 2001 година дофрли до функцијата еден од командантите на гарнизонот во Тетово, подоцна отиде и стана командант на 116-та бригада на УЧК и на крајот да дофрли до заменик министер за одбрана. Господине Џафери, вие бевте командант на 116-та бригада во УЧК. Да. Значи директно од Арама отидовте во УЧК. Да. И добро, во целиот овој период не сте соработувале со некои служби? Вите каква интересна биографија имат. Сте биле во ЈНА, сте биле во Арама, од Арама сте преминале во УЧК. Значи веројатно со некои контакти сте имале во целиот овој период? Па ние сме работеле и во процес на работа нормално функционално сме контактирали, сме разговарале, односно сме комуницирали со вработените во Министерството за одбрана, односно во армијата. Значи во најлош случај вие сте пренесувале информации на УЧК, значи во најлош случај, во најмал случај, значи вие сте биле на некој начин на некој од раководните функции во АРМ во гарнизоново Тетово, од гарнизоново Тетово преминувате во УЧК и станувате командант на 116-та бригада. Значи апсолутно една интересна приказна. Добро, мојот удел сега е мој удел. Тоа е времето ќе покаже кој е уделот и кое место и улогата моја. Дали доставувавте информација од Арама во УЧК пред да премините 2001 година? Тоа е моја лична работа и останува за мене. Денес Џевата Деми е помалку лют на својата партија, на својата ДУИ, бидејќи не застана толку цврсто во одбрана на неговото име како што застана во одбрана на Муса Џафери на Фазли Велиу, бидејќи сепак името на Џевата Деми беше прво ставено во барабанот на лустрацијата. Господине Деми, се плашите ли вие
од можни докази кои може да ви се извадат по процесот на лустрација. Бевте ли ви еден од тие двајца пратеници за кои имаше спор пред комисијата за лустрација? Ова не комуницирам, не комуницирам ова може спротивно од законот, бидејќи не комуницирам со комисија за лустрација. Не ве повика? Апсолутно никогаш. Не бевте во архивот на Република Македонија да проверите нешто и вие? Досието го имам земено 2000-те година. Иначе таму пише дека сте чист. Да. Немате морална некоја дилема дека нешто сте подпишали? Апсолутно не. Апсолутно не. Тука се спекулациите дека поради Џевата Деми, всушност ДУИ, односно поради Џевата Деми и уште неколку функционери на ДУИ, ДУИ оцената од Никола Груевски од ВМРО ДПМН дека мора и дека мора да биде кооперативна бидејќи во спротивно дело тие досиеки за појавноста. Цело време се влечка теза дека ДУИ е подредена, ДУИ е декор во владата, ДУИ нонстоп мора да попушта цело време. Тоа се влечка, а всушност ДУИ си ги остварува, си ги реализира поставените цели добиени од граѓаните на последните избори. Знаете, главната теза која денес се става на маса е дека всушност структурите на ДУИ биле работени од југославенските или српските тајни служби, УДБА и КОС, а дека ДПЈ всушност е работена во наводници од македонските служби после осамостојувањето на Република Македонија. И вака кој ги постави човек работите, испаѓа дека секој втор албанец бил соработник на службите, дека тоа е жално, и дека тоа е национален спорт, дека нема албанец кој не е кодош. А во тоа време, во минатото, имаше две категории албанци. Имаше поштени албанци и имаше албанци со досија. За среќа, јас сум во ова втората група. Во албанците со досија. Кога човек ги слуша овие обвинувања на албанските политички партии, тогаш несомнен е впечатокот дека всушност албанците са најкодошка нација на Балканот и дека всушност ДП е работено од македонските служби, дека ДУИ е работено од српските служби. Кога човек ги чита и ги слуша овие обвинувања помеѓу ДП и ДУИ, тогаш добива впечаток дека ДП всушност била формирана од структурите на македонските служби, а дека ДУИ и УЧК биле под контрола на српските служби. Тогаш испаѓа дека двата главни политички репрезенти на албанските интереси во Македонија се формирани од одредени служби. Па не го кажувам јас, не го тврдите вие. Јас само слушам и читам. Значи не го кажувам јас, не го тврдите вие дека ДПА била формирана, односно охрабрена да се. А ДП во вино дека вие сте од српски служби. Јас не го кажувам, нити па вие го тврдите, дека ДПА била формирана, односно охрабрена да се формира како фракција на ПДП тогаш. Тоа го кажувале функционери на Министерството за внатрешни работи. Меѓутоа, што е најбитно? Најбитно што никој од ДПА тоа до сега не излегол да го демантира. Во едно интервју 2006 година кој имав со Павле Трајнов, тој го анализираше тој процес на формирање на ДПА и улогата на македонските служби во формирањето на таа партија. Минатата недела, ко се разгоре таа шпионска војна помеѓу ДУИ и ДПА, Павле Трајнов соби да доста несмасно да демантира таа своја изјава. Во оваа емисија ќе го презентирам во оригинал тоа парче што таа 2006 година каже точно Павле Трајнов. Дали Мендух Тачи и Арбен Џафери се соработници на службите? Не само на македонска, туку и на југославенската. Контакти имало со службата, имало контакти и со Арбен Џафери и со Мендо Тачи, но не биле на ниво на соработка, значи како соработници, но имало контакти. На ниво на стратешки партнери. Стратешки партнери во смисла на нивно охрабрување да влезат во идејата за формирање на нова политичка партија и мислам дека тие контакти со МВР почесто беа со Мендо Тачи, отколку со Џафери. Ја слушна се таа изјава почитувани гледачи на Павле Трајнов, всушност тие ја охрабрувале новата партија или луѓето околу ДПА да влезат во процес на формирање на нова партија. Јас се тука јавно си ја поставам дилемата, дали е тоа работа на полицијата да ги охрабрува политичарите и политичките партии да формираат нови партии. Јас кога слушам испаѓа дека секој втор албанец е кодош. Ете молам. Значи, има ли поголем атентат врз националното ткиво од ово, од уништување на авторитети и уништување на историјата. И се било кој албанец нешто да ми каже, јас претпоставам дека ако не е тој, тој до него е кодош.
Значи, двајца албанци и тројца кодоше. За да се запрепастиш и да кажеш каде е границата. 99-та година имаш изјава поранешниот шеф на македонските тајни служби Слободан Богоевски, кој што велеше дека доста Димовска и Мендухтачи го разорија системот на разузнавање, бидејќи таа 99-та година доста Димовска му го дава списокот на соработници на службите на Мендухтачи и без малку целата таа мрежа е уништена. Дали? Тоа сум ја слушал таа изјава. Дали денес тоа може да се враќа како бумеранг на сцената? Тие соработници кои му биле како список доставени на Мендухтачи мора да соработуваат со него. Може, не исклучувам како можност. Сепак тоа е толку валкана операција, толку ниска и толку испод секој ниво и секоја чест што може се е можно. Гледате денес Мендухтачи и Лјупчо Георгиевски колку се обидува таа 2001 година да ја прикажат друго светло, дека југословенските и српските тајни служби всушност стоеле за таа операција, дека тие знаеле, ма ништо не направиле и дека на тој начин само можеле како успешна влада да бидат симнати од власт. Не, дека не направиле, тие направиле се, меѓутоа беа неуспешни и немочни. Господине Мачев, вие бевте поранешен началник на службата за државна безбедност во Република Македонија. Каква беше улогата на српските служби таа 2001 година во тој конфликт во Македонија? И во таа насока не е ништо, да кажеме, ново ако се каже дека и српските служби за да остварат одредно влијание во Македонија преземаат своји активности, но конкретно за таа војна 2001 година, јас можам да кажам дека немаше некои активности кои што беа во насока на дестабилизирање на државата. Значи, српските служби таа 2001 година се всушност во помош на Република Македонија и дават одредени информации за текот на таа војна, за структурите на УЧК и така натаму. Па во тоа време, колку што се сеќава јавноста, дури и јавно на една средба на македонскиот и на српскиот премиер од српска страна, дури беа дадени некои информации за действување на тие почетни терористички групи на таа ОНА. Но а подоцна и Лјупчо Георгиевски Зоран Џинџич потврди дека така информации дале и после се покажа дека тие информации биле многу точни, точно прецизни, дека тие работи се случат таму кај што тие предвидоа. Па тоа да, се покажа како точни, но за жал тие информации не беа искористени на квалитетен начин од наша страна. На почетокот на 2001 година се одржува таа помалку историска средба помеѓу Лјупчо Георгиевски и догашно српски премиер Зоран Џинџич, на која средба Зоран Џинџич всушност на Лјупчо Георгиевски и на македонска делегација која составена од Срджан Керим и Зоран Крстевски им презентира одредени податоци за можни бунтови на територијата на Македонија од страна на УЧК. Таа седа беше неполни 10 дена пред да почне кризата во Тануševци. На средбата беше господин Џинџич, Живковиќ во функција на министер за внатрешни работи, ако не се лажам. Од наша страна беше Керим и мисли чини дали беше Зоран Крстевски. Бев зачуден од фактот, тоа можам сега да го кажам од една дистанца, дека тие повеќе знаја за некои работи отколку ние. Кај што јавно, јасно ни кажат и дека според нивни информации, тие имаат информација дека ќе има бунт во Македонија, ни кажа некои села кај што ќе има таков бунт. Да, бидејќи тоа што ни беше кажано таа вечер во неформалниот дел на разговорите, после се обистини во неколку наврати, речи се идентично со тоа како што беше кажано. Целиот потек во Танушевци 2000 година, октомври месец, беше претворен во камп за обука. Кај што се доаѓаа групи помали, во униформи на македонската армија и полиција облечени, си тренира, си правеа фортификацијски објекти. И сето тоа не го гледаше, не баре, нашата влада. Не е можно да не гледате ево каде е Тануševци, што ви се случува. Значи, дали вие се сомневате дека во врвот на УЧК може би имало соработници на српските служби? Ни во кој случај не се сомневам. На врвот на УЧК и верував тогаш, му верувам сега и ќе остане да му верувам до крај. Има една информација која е потврдила сите актери во таа средба. Зоран Џинџич пред смрт имаше интервју со мене кој што вели дека на македонското раководство почетокот на 2001 година им доставува информации дека се подготвува бунт на албанците во Македонија. Лјупчо Георгиевски е потврдил таа информација, Срджан Кирим кој е на таа средба исто така е потврдил таа информација. Тоа значи дека српските служби имале точни информации што подготвува УЧК во Македонија. Едно е да се има информација што се случува во регионот, а друго е да се манипулира со информациите кои што се имаат. Службите, институциите, затоа постоја да ги имат тие информации. И не ме чуди да Џинџич изјавувал, можност да изјавувал дека поседувал информации дека нешто се подготвува во Македонија.
Добре, вевте како командант на 116-та бригада, веројатно делото и генералштаб, или од тоа оперативно тело на УЧК и ново Република Македонија, значи знаете за тие информации. Ја претпоставам дека борците не знаеле што операција ќе подготвува она и УЧК, тоа знаело значи најтесен круг околу Али Ахмети. И ако србите ги имале тие информации, логички дека некој од најтесниот круг на Али Ахмети ги доставал тие информации. Не е тоа логика на работите. Логика на работите не е тоа. Тука со право почитувани гледачи се поставува дилемата. Ако Лјупчо Георгиевски ги имал тие информации од Зоран Џинџич, а ние тие информации веќе ги објавивме во една од нашите емисии во Центар 2007-2008 година, тука со право значи се поставува таа дилема. Зашто Лјупчо Георгиевски ништо не направи да се спречи тој конфликт 2001 година во Македонија? И јас јавно си ја поставам дилемата. Дали Лјупчо Георгиевски всушност сакаше да се разгори тој конфликт и да реализира таа своја стара идеја за поделба на Македонија по таа бугарска линија од Групчин до Подмолје, односно тоа е таа стара идеја на Тодор Александров која договараше со Хасан Бей од Приштина некаде во ноември 1920 година. Дали на Лјупчо Георгиевски не му одговараше не да се спречи конфликтот, туку напротив да се разгори конфликтот и подоцна од таа позиција да бара со Али Ахмети поделба на Македонија, бидејќи Али Ахмети излезе, Лјупчо тоа никош не го демантираше, дека Лјупчо му нудел поделба на територија, поделба на Македонија. Па јас сега не можам да бидам нити адвокат, нити тужител на господин Лјупчо Георгиевски. Тоа е многу, многу абсолютно контрадикторен во последно време и тешко е да се следи неговиот политички ангажман доколку го има или неговите анализи. Иако тука ја повториме таа изјава на Лјупчо Георгиевски дадена некаде мај месец ова година, токму во емисијата во Центар, кај што тој првпат признава дека е бугарофил и дека две третини од ВМРО ДПМН во негово време и таа 2001 година биле бугарофили, и јас јавно си ја поставам дилемата. Дали 2001 година ВМРО ДПМН и таа влада сакале да ја реализира таа стара бугарска идеја за поделба на Македонија? Кој многу мене го толкува како судир на македонистите и бугарашите во рамките на ВМРО ДПМН. Васко, вака, од 90-та година па до 2002 година, кога заминав, јас можам слободно да ви кажам дека ВМРО ДПМН на некој начин беше партија на бугарофили. Значи, слободно можам да ви кажам дека две третини од во сите извршни комитети, независно како се минувале, две третини од членовите на извршен комитет перманентно биле така наречени бугарофили. Меѓутоа, Али Ахмети излезе на два или на три пати и каже дека Лјупчо Георгиевски му нудел поделба на Македонија. Дова поделбата преку Академијата на науките на Република Македонија била и јавно представена и понудена, како јавна понуда, односно научна понуда. Меѓутоа, претпоставам дека имало и директни, некои или индиректни контакти помеѓу едниот и другиот, дека му била доставена таква понуда на тоа се претпоставки за кои што јас не можам да тврдам, затоа што јас во тоа време сум водел сметка значи за должноста и задачите кои што сум ги имал во единицата која што сум ја раководел. Би бевте командант на 116-та бригада. Да. Тала Џафери, кој беше командант на таа 116-та бригада на УЧК во Република Македонија и по таа функција, веројатно беше член на генералштабот на она, не отфрла таа спекулација дека всушност она и УЧК во Македонија се снабдувале со српско оружје. Дури има луѓе кои биле во војната од страна на УЧК кои има давано изјави изминати 10 години дека и дел од оружјето што го набавувале од поранешна ЈНА. Дека дел било киновско производство, меѓутоа еден голем дел било од структурите на паранешна ЈНА, дека се имале одредена трговија со српските структури. Тоа немој да ве чуди таква изјава. Војна е едно, бизнисот е друго. Има и такви структури кои што се бавили со бизнис, значи од некоја страна кои што за пари давали без обзир. Значи од биографиите на челните луѓе на УЧК во Македонија може да се видат тие траги кои водат кон српските служби. Да. И за жал, нешто што ги спојува во власта и ДПМН, челните луѓе на ДПМН и на УЧК е заедничкиот именител или начинот на нивното живење, тој модус вивенди кој доаѓа од српските разузнавачко-безбедностни служби. Значи, фигуративно кажано, најомилен град на врвот на УЧК и на врвот на ДПМН е Белград. Па мислам дека тие од петни жили се трудат да ја оправдаат својата лојалност кон овие служби во Белград. Дали помеѓу тие луѓе кои беа во тоа јадро на УЧК во Македонија имаше соработници на македонските служби?
Видите, македонската служба, како и сите служби, впрочем, од секој пат имала соработничка мрежа во Македонија и голем дел од тие соработници беа одредени на албанците. Но сега што се случи таа 2001 година? Бидејќи сезонно, бидејќи јас имам информација дека најмалку 4 до 6 од таа структура на УЧК во Македонија, раководството, јадрото на таа структура на УЧК, биле соработници на Коси на УДБА. Тоа не е спорно, како што кажав. И таа 2001 година имаше квалитетна соработничка мрежа од редот на албанците, или да се навратам поназад во историјата 93-4, кога успешно беше расветлена, откриена и документирана и паравојската, исто така беше откриена од соработници албанци, кој што имаше и сутка завршница. Значи, нашите служби има добри соработници во таа номенклатура и во тој јадро на албанските структури во Македонија? Па, јас, како што кажа, конкретно за војната 2001, македонската служба за државна безбедност се знаеше. Имавте дневна комуникација, дневно добивавте извештаи или како? Па сега тие оперативни материјали на припадниците на државната безбедност одат дневно, се информираат по високите структури, а после согласно таа редовна комуникација се изготвуваат дневни, неделни и месечни извештаи во кои што се информираат министерот за внатрешни работи, министерот за надворешни, претседател на собранието, претседател на владата и претседател на државата. Господине Бачев, од ова временска дистанција кога анализирате тие извештаи и тие информации кои сте ги добивале од соработниците условно речено во врвот на УЧК, дали беа коректни, дали беа точни тие информации? Па ја, како што кажав, се потврди со тие информации, бидејќи после се виде дека таа група постоела терористичка, таа она, како што беше наречена во тоа време, после стана реалност. Ја почна војната. На неполни 19 години, Џевата Деми, како еден од основачите на таа илегална организација Куштрим и Лирис или Повек за слободата, кој спаѓаше во редот на тие марксистичко-ленинистички организации на просторот на паралична СФР Југославија, беше осуден на 12 години затвор, одлежи околу 8 до 9 години и некаде 91 година беше ослободен после тој плурализам и распаѓањето на СФР Југославија. Едната од тие спекулации дека сте биле соработник на албанска тајна служба. Што подразбирате под албанска тајна служба? Подразбирам ШИК, албанска тајна служба, дека се биле соработник во времето на комунизма. Во времето кога ШИК функционираше, јас сум лежел затвор. После излегувањето од затвор, сите мои активности до 98-99 биле јавни. 99-та година... Господине, зборам за тие до 90-та година. Да. Значи, вие сте биле дел од раководството на таа нелегална организација Куштрим и Лирис. Да. Значи во превод тоа е повик Оснивач, еден значи, од основачите. Еден од основачите, да. Раководство. Значи во превод тоа е повик за слобода. Да. И вие сте лежеле врз основа на таа организација, да. Некаде 10 на години затвор. Не, 8.5. А сте биле осудени некаде на 12 години затвор. Таа организација, значи по сите документи, беше составен дел на тој синџир на марксисти-ленинисти. Може да се каже. Може да се каже. Во тоа време претежно илегалните организации беа со таа идеолошка позадина која никогаш не представувала проблем ние политички и легално да се организираме со друга возвишена цел. За таа структура на марксисти-ленинисти стоела ШИК или албанската тајна служба. Значи ја само вија влечам, ја само вија влечам, а добро еве за таа, да кажем, нејавна присатност на идеологијата стоеше албанска држава. Добро, репрезентна албанска држава, албанска служба. Например, вие во документите на таа илегална организација Куштрим и Лирис имате напишано оцепување на територија на тогашна СФРЕ од Улцин до Охрид, да. И приклучување кон, да. Тогашна Албанија. Да. Бар таа основа ли ве регрутираше ШИК? Сте биле ли соработник на ШИК? Не, јас не сум бил регрутиран, јас сум бил организиран. Вие прочитавте некој од овие извештаи што се врта денес, спекулативно во јавноста. Значи, јас не сакам да влагаме во материјална расправа, меѓутоа чисто како професионалец. Дали се веродостојни дело тие извештаи? Па, гледајќи го формата и содржината, пред се речникот, стилот како се пишувани, апсолутно може да кажам дека се веродостојни. Тоа не е да кажеме некоја тајна. Али што е поинтересно, се навратиме... Мислите дека може да пука целата таа работа уште посилно, уште пожестоко? Па сега како се разгорува таа политичка битка меѓу политичките актери на политичката сцена на Македонија, најверојатно сега во иднина ќе бидеме сведоци на вадени и на нови и нови досија кои што се користат во тие дневно политички препокувања.
пред сега сме сведоци меѓу албанските политички партии, но не е далеко денот кога таа битка ќе почне меѓу македонските политички партии, кога ќе почнат се вадат наменски тие досија за отстранување на политичкиот противник, бидејќи лустрацијата во Македонија веќе е завршена работа. Фактички се потврди тоа што јас многу им пишувам, дека всушност тоа беше голем трик за манипулација на граѓаните и дека во реалноста фактички никој не ја сака та лустрација најповеќе во ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи јас во мој напис кажав дека ВМРО-ДПМНЕ сега многу повеќе уплашен од лустрацијата отколку СДСМ, бидејќи има сериозна бројка на функционери таму кои што кодошеле за време на комунизмот и подоцна во демократска Македонија. И од тие врвни политичари, да кажем, интересно што има тројца во владата, што биле соработници, двајца најмалку кај претставот Иванов, десетина директори во вторите и третите шелони кои што биле соработници. Така да лустрацијата... Тоа е крупна бројка. Да, и вистинска лустрација во Македонија ќе нема. Тоа е една голема, мислам, манипулација. Прашањето е на кого му требаше конфликтот во Република Македонија. Кој сакаше по секоја цена да ја префрли кризата во Република Македонија на тој начин да покаже дека сите албанци се исти? Без исклучок. Значи, господине Бошковски, сега ние кога ги читаме комуникејата на ОНА, да, или на УЧК во Македонија, во првото, второто, третото комунике се говореше за некои сеалбански територии. Апсолутно. Па се спомнуваше и Чамерија, нели во Грција. Па некој им кажа, немојте да спомнувате Чамерија, бидејќи на тој начин ќе влезете во конфликт со НАТО, бидејќи Грција има членка на НАТО. Тоа значи дека не на албанците, туку некој друг им одговарало конфликт сеалбански на Балканот. Апсолутно, дека им одговараше, па на една од соседните држави на Република Македонија, чија инсталација беше и остана во Македонија. И тоа е нешто што ги спојува овие две политички гарнитури, не би рекол политички партии, бидејќи во политичките партии не се сите исти. Зборувам за врвот, она што представува нивни начин на живење, модус вивенди, она што ги поврзува е заедничкото, тоа е Српската служба. Кои се тие гарнитури? Мислите на ДУИ, на ВМРО? На ДУИ, врвот на ДУИ и врвот на ДПМНЕ. И мислите дека Српските служби и инсталации во Македонија ги спојаат тие две партии и се денес во власта на Република Македонија? Тоа не треба да правиш никакви специјални анализи, не треба за тоа да си аналитичар или експерт за безбедносно разузнавање. Доволно е да се погледнат фактите. Фактите зборуваат сами по себе. Зоран Мјатович е човек со една многу интересна политичка разузнавачка биографија. На врвот на својата политичка разузнавачка кариера станува втор човек во тие српски разузнавачки служби и е човекот кој го спроведува Слободан Милошич од затворот во Белград до тоа судење во Шевенинген во Хаг. На врвот на својата политичка кариера ко втор човек во тие разузнавачки служби објавува оваа книга. Тоа е прва книга која еден висок шеф на српските служби ја објавува и каде ги објаснува тие детали, тие врски помеѓу српските служби и УЧК. Имавте ли инфилтрирано луѓе во то најтесно раководство на ОВК, на УЧК? Имавте ли информации што се случува тамо? Како Српска тајна полиција, како Српска тајна служба? ОВК не е тада била велика. Значи имавте безмалку ренген снимка на све што се случува? Како да не е? Слушнете уште еднаш почетоме гледачева изјава на Зоран Мјатович, која е многу клучна за ова наше вечерашно досе, тоа што човекот потврдува дека српските служби имаат многу битно влијание врз функционирањето на УЧК и таа војна 99 и 2001 година во Македонија. Имавте ли инфилтрирано луѓе во то најтесно раководство на ОВК, на УЧК? Имавте ли информации што се случува тамо? Како Српска тајна полиција, како Српска тајна служба? ОВК не е тада била велика. Значи имавте безмалку ренген снимка на све што се случува? Како да не е? При тоа не треба да го забараваме фактот дека во таа 2001 и 2002 година Зоран Мјатович како репрезент на српските служби испратен во Македонија во амбасадата на Србија во Македонија и тука ја обава таа функција на воен аташе. Кој човек вака ве слуша, тогаш всушност зад битките на УЧК во Македонија во позадината не се на сето од контурите на албанскиот, туку на српскиот орел. Апсолутно на српскиот орел и јас мислам дека тоа еден ден ќе биде обелоденето и еден ден таа вистина ќе излезе на виделина, ништо не останало сокриено.
Srpskoto uvljanje je tuka oko lučaka. Znači, gledajte, se namirisova kako nekoja magla lepde okolo strukture te lučaka. I normalno je normalno neko da se posomneva deka može biti strukturi na Srbi timolo vučaka. Ta magla nekoj namerno si nastojiva da ja prikaže i da ja dokaže, uslovno kažem. I misle deka so teorijite. Deka to menduk tače. Ja ne bi sakal tako da kažem, međutim to je što si ga koristat belite papke i nepostoječkite dvorovi, verovatno se kreatorite na takvi magli. Операцијата ОПЕР е една од клучните операции на поранешето воено и политичко разузнавање на Србија и таа предвидуваше после распадот на СФР Југославија одредени соработници на српските тајни служби на останат раководни функции во државите кои настана по тој распад на СФР Југославија и во политичките партии и на тој начин да вршат битно влијание врз патот на тие политички држави после распадањето на СФР Југославија. Тоа се однесува како на македонските политички партии почнуваја глече, веројатно многу повеќе се однесува на албанските политички партии во Република Македонија. Gospodine Stojanović, aferata opera koja je nekada buknula 1991. godina koja se raspaga paranešna SFR Jugoslavija i koja odredini vojno-bezbednostni strukturi na jedna predvodeni od generala Taca Vasiljević je prava ta operacija opera. Su ideja vo site poranešni Jugoslovenske republike koji podosan stanu od nezavisni državi da instalirat svoje luge ovo vojnoj politički vrh i preko njih da i kontrolirat tije vojnoj politički procesi tamo. Tajne službe koje su imali ideju da mogu da opstanu nezavisno od raspada one države koja ih je formirala da bi tu državu sačuvali. Znači, sve ono što, zbog čega su tajne službe postojale, to se raspalo, a one su smatrali da imaju razloga da opstanu. Ljubo Stojadinović beše člen na generalštabot na Jena posle raspadot na SFR Jugoslavije i beše zadolžen za delo za informiranje i propaganda, odnosno je čovjek od koji najmnogo znaje tokmu za ta operacija opera. Obično, Aca Vasiljević davaše nekoliko intervjua, a podosno dava intervjui razni bezbednostni eksperti na prostorot na paranešnje Jugoslavije. I Aca Vasiljević veli deka nekade okolo 5 do 6 ministri na prvata postkomunistička makedonska vlada bile soработници на службите на КОС и УДБА и дека биле користени во таа операција ОПЕРА. Истина е да су многи људи кои су заузимали значајни политички функције били сарадници војне служби безбедности из разних разлога. Још док су били војници, неки зато што су за неке привилегије које су касније добијали, а неки због тога што су били уцењени на основу неких афера које су можда имали. И управо та околност и данас може да нам указује на то, да не само у влади Македоније, него у свим владама на територији где е била бивша Југославија, постоје људи на високим местима koji su bili vrli saradnici tajnih službi. Da li su to službe bezbednosti državne ili je vojna služba? Znate, ko čovjek čita tije srpski razuznavači ili među redu ih slijedi njimite intervjua, toga što stanova pečato je ka ta operacija opera, najmnogo može bi imalo svoj efekt vo Republika Македонија. Суштината на таа операција е која се повлака Јена и Белград од овие простори, доста доволно број на нивни соработници, преку кои ќе можат да влијат на политичките и секакви други процеси во дадените држави. Зошто баш Република Македонија беше во времето на кризата на ембаргото најзаштитена и најмногу профитираше? Не Македонија, поединци од Република Македонија, за кои Слободан Милошевиќ тврдеше дека се добри југословени, да профитира токму од ембаргото кој го наметна Грција на Македонија. И тие луѓе, и денес се врвни политичари, и денес се собственици на медиуми, и денес се дел од структурата на власта, и имате во една иста точка се спојува две инсталации можеби на српските служби во Република Македонија, едната за која Милошич вели дека се големи Југословени и втората за која Рамуш Хридена и вели дека не ги исполнувале, не ги бранеле албанските интереси во Македонија, тие две структури или делови на тие структури можеби денес се спојени во власта во Република Македонија. Па тоа е нешто што времето ќе го потврди. За кого денес работат тие српски инсталации во Македонија? Јас мислам дека најмногу работаат, односно соработуваат и се во една симбиоза со актуелната власт.
Поранешниот шеф на македонските тајни служби Слободан Богоевски 99-та година ја обвини Доста Димовска и Мендух Тачи дека го разориле системот на безбедноста во Република Македонија, бидејќи Доста Димовска му го дала на Мендух Тачи списокот на соработници на УДБА и на КОЗ во Република Македонија. На тој начин сушно се разорен целиот тој систем, дека тоа се рефлектирало од 2001 година со тој бунт на албанците во Македонија кон македонските служби, имале многу мало влијание врз сите тие процеси. Слушнете изјавата на Слободан Богоевски, веројатно сѐ ќе стане јасно. Капак на секој остави Доста Димовска. Незиното разорно дејство до крај, до фенал е уништено и предавајќи е комплетната доверлива документација за посебните мрежи, за посебната способеност на службата во услови предвоени или воени, на луѓе кои се партиски партнери, незини додуше, али по закон не повикани. Али она го направи тоа и многу луѓе од нив настрада. Физички ликвидирани беа. После ваква изјава на Слободан Богоевски, човек со право си ја постава дилемата. Дали денес Мендух Тачи може би ги користи услугите на тие соработници на службите, чиј список Доста Димовска 99-та година му го стави на маса? Сакам да го искористам вашето присуство да отвориме една тема, една дилема. Слободан Богоевски 99-та година во интервју со мене кажува дека Доста Димовска и Мендух Тачи го разориле системот за безбедност во Република Македонија, дека после тие промени 98 година кои се случува, Доста Димовска на Мендух Тачи на маса му ги става списокот на сите соработници на македонските служби и дека Мендух веќе таа 99-2000 година точно знае кои се соработници на тие служби. Ви бевте началник на едно одделение во ДБК, дали се согласувате со таа теза на Слободан Богоевски? Точна е таа констатација што ја кажувате. Доста Димовска направи страшна диверзија према македонскиот безбедностен систем како министер за внатрешни работи и во тоа време целата таа оперативна мрежа и тој регистар на соработници од делот на албанската популација во Македонија им беше даден на неговите коалициски партнери Џафери и Тачи. Тоа ше Доста Димовска министер за внатрешни работи. Така. Значи во тој период слигат масовни телеграми до вашите подречни единици или подречни единици на државната безбедност. Дека се дерегистрират тие безбедносно интересни лица од редот на албанците како безбедносно неинтересни. Значи тие што и биле соработници, поране што соработници на службите, добивате телеграми дека веќе не се интересни, дека избришите од документација. Не се работници, него тие што се безбедносно интересни лица што ги преземаат активностите за предприемање на војната. Значи службата ги имаше под контрола тие лица. Тие бидејќи имаше интерес да ги следи, значи, да преземаат мерки примарив, добивате информации да не ги следите веќе. И веќе со тие телеграми тие луѓе се бришат од евиденциите, а чим се бришат, значи повеќе не се интересни за службата. Но подоцна како што кажав се вида дека всушност тие лица биле клучните кои што ја спроведува војната во Македонија. Зошто го прави тоа Доста Димовска? Па Доста Димовска е една интересна личност на македонската политичка сцена. Еве да направам една мала дигресија. Јас можам да кажам дека премиерот Груевски кога Сдружената коалиција за подобра Македонија победи во 2006 година кога стана премиер, ако Груевски имаше многу голема нетрпеливост према неа, еден голем амонизитет према Доста Димовска, дури самиот знаеше да каже таа жена со колку служби соработува, не е познато, и сега после одеднаш таа госпоѓа станува владен функционер. Мислам владен функционер условно сфатен бидејќи владата ја назначи за директор на културен центар во Софија. На македонскиот културен центар во... Сакате да кажете дека некој можел да изврши притисок врз Никола Груевски, кој иако не ја сака Доста Димовска и се сомнева условно речено дека работи за повеќе служби, да ја прати за директор на културен центар? Значи во тој момент Груевски како најмоќна личност, значи има некој над него кој што ги диктира потезите. Но сега се прашања кои што заслужуваат посебна анализа и јас се надам дека ќе имаме прилика во некоја наредна прилика да ги обзорам пошироко. Фрлат сосема поинаква светлина на тоа што се случува во Македонија и што се случило 2001 и што се случило после тоа. Па еве јас кажам, јас тврдам дека таа војна ние најповеќе ја изгубивме од тие внатрешни предавства. Тала Џафери прво беше офицер на ЈНА, подоцна стана офицер на Арама и некаде 2001 година дофрли до функцијата еден од командантите на гарнизонот во Тетово, подоцна отиде и стана командант на 116-та бригада на УЧК и на крајот да дофрли до заменик министер за одбрана. Мислите дека ДПА свесно цело време сака да ве прикаже дека сте соработници на Сарцкиот служб? Во секој случај, тие се корисници на таа теза дека војната во 2001 година, тие кои што ја пласираа таа теза во Република Македонија, меѓутоа никој дека војната била како српските служби.
како подготвено од српските служби. И тоа, господине Џафери, никој вас, например, лично не ве посочува. Значи, никој не вика Тала Џафери, командант на 116-та бригада, денеска Тала Џафери, утре некој друг или како што е случајот со Зимо Зравишто го посочуват. Целта, односно, фактот е во ситуацијата што некој во континуитет сака да ја прикаже и да ја потврдува тезата дека УЧК, односно војната 2001 година, била инскенирана и раководена од српските тајни служби. Впрочем, теза која што уште во 2002 година почна во редовите на ДПА да ја представуваат како таква. Денес Џевата Деми е помалку лют на својата партија, на својата дуј, бидејќи не застана толку цврсто во одбрана на неговото име како што застана во одбрана на Муса Џафери на Фазливелију, бидејќи сепак името на Џевата Деми беше прво ставено во барабанот на лустрацијата. Дали за вас е прифатливо подпишени документи во затвор, одредени изјави, да се користат како основа за лустрација? Законот е многу јасен. Не, заговорам. Значи, го измените. Значи, висок офицер, односно висок функционер на ДУИ брифира во медиумите дека за ДУИ неприфатливо одредени изјави кои одредени суденици ги потпишуваат во затворите. Не, се извинувам. Случително вие. Јас го имам прочитано тоа што ми цитираш сега. Не зборувам за брифинзи, зборувам за јавни изјави. ДУИ не се откажа од тоа. Ма те молам. Имате процес на лустрација. Имате ли подпишено во затвор некоја изјава дека се соработник на југословенски и албански служби? Фаза на изјава. Ја никада не бегам. Чекай. Фаза на изјава. Фаза на истрага. Фаза на истражни действија. Фаза на до поднесување на обвителен акт. Е дел од истражниот процес. Секој кој ги поминал тие фази, подлегнал на изјави. Признавање на стореното. Ако не признаеше, немаше нити да биде, односно можеше да не биде осуден или пак да биде ликвидиран. За да се створи група. Сте подпишали ли? Изјави во време на истрага, безброј. Сте подпишали кај сте соработник на одредени служби? Ама не, па тоа не се бара во истражното... И сега, кој Тодор Живков ми кажувате, тази дупка не е дупка? Ама, по прашањето ви е обрнуто и накарано поставено. Во истрага се подпишуваат изјави врз стореното. Такви изјави, јас и сите кои поминале истрага, подпишале безброј. Значи, имало моменти. Значи сте подпишале, ама не сте мислеле дека тоа што го подпишувате е верно на вистината. Имало случаеви кога и такви изјави се подпишуваат. Име добро. За да се прекине, кој тогаш ти гарантира господине Адеми дека ова што го говорите сега е вистина? Ако вие сте човек кој подпишува работи кои не се вистините, може да кажувате работи кои исто така не се вистините. Животот сепак не е филм. Животот сепак не е филм. Ако некој на маса ги става имињата на најблиските соработници, роднини на Алија Ахмети, тога со право веројатно се постава прашањето дали следен за острада токму Алија Ахмети и дали тие спекулации на ДП дека се спрема таа операција Ибар може би ке вродат со одреден политички плот. Денес гледаме одредени досија. Дел од тие досија се најблиски соработници на Алија Ахмети. Значи неговиот Вујко Фазливелију, началникот на генералштабот Зимо Стрени, неговиот најблизок пријател Муса Џафери. Значи, логички се постава прашањето, што тие луѓе, кои наводно имат соработка со српските служби, барат во окружењето на Алија Ахмети? Па, тоа е интересно прашање на кое веројатно еден ден ќе мора да одговори и челниот човек на УЧК во Македонија или сега лидер на политичка партија. Интересно е, Муса Џафери излезе да демантираше дека имал соработка со српските служби, индиректно тоа го направи Фазливелију, Зимо Зрани се уште не го слушнавме да демантира дека имал соработка. Зимо Зрани за жал не е во Република Македонија во моментов. Он се наоѓа во Соединетите Американски држави, кај што му е делот семејството, односно поточно ќерката кај што му живее. И веројатно од врските нема најавено до сега. И од таа причина значи не се пројави, веројатно и нема слушнато, значи за настанот. Во секој случај, значи, причината... Ова е крупна афера, знаете. Во секој случај, причината е таа што не е во Република Македонија во моментов и... Бидејќи тој која беше тоа судење, или која лепдеше таа опасност хашките случаи да се однесат во Хаг,
евентуално го взима острени да заврши во Хашкиот трибунал, исто така 3 или 4 месеци беше во Америка, сега повторно 3 или 4 месеци во Америка, што става просто да се посомна човек дека човекот ги има информации, да знае што ќе случи и на време се трга од Македонија. Случајност, значи се вклопува да по планирано, значи престои кој што го планирал во текот на годината да биде кај ќерката, значи нема друга причина. На пример, интересно дека началникот на генералштабот на УЧК во Македонија Гзимок Стрени некаде се до конфликтот е во Косово и е дел на тој косовски заштитен корпус. Да. А пред тоа е пензиониран од страна на југословенските служби. Значи, тој шпил на луѓе кола Али Ахмети, остава простор да се накалимува такви некои афери. Слушай, бидејќи во биографијата на секој се наоѓаат одредени дупки кои што може да се пополнат токму со вакви прашања. Стварно, стварно морам да го кажам, стварно ја жалам. И јавноста што се занимава со работи во овој момент и тебе. Како влегуваш во шема? Ама господине Демик, тие луѓе ставена ти на маса. Кои луѓе? Тие луѓе се власт во Република Македонија. И што? Значи тој тие се власт, значи тој не затоа што значи, некој значи, ги сте, поставил таму. Значи, тие се власт затоа што значи, народот ги гласал. Значи, ово не може да значи, го сватат. Значи вие сте дел од владачка структура. Да? И ако вие не направите одредени механизми, тој процес на лустрација да се одвива во некои нормални канали. Апсолутно се залагаме. И сега вие процесот се одвива нормално. И сега вие се лутите на Васко Евтов, на јавност. Не се лутам, те жалам Васко, најсериозно те велам. Ами зашто да ме жалиш? Влегуваш во шема. Зашто да ме жалиш? Влегуваш во шема. Дека сум соработник на служби, нисум бил диаспора, па сум соработал со УДБА и со КОС. Значи јас ништо не сум направил. Значи јас со пол морален кредибилитет доаѓам тука и упасувам прашање, дали сте вие соработник? Јас ќе одговарам. Дали Гзимо Стрени останатите соработници на УДБА и на КОС? И ве велите влагаш во филм? Не влагам. Земја биографијата на Гзимо Стрени влегува во веб страницата на ДУИ, службената веб страница. За вашите биографија ќе ги читам. Ама ово што кажуваш ја има на биографијата. Кога и каде служил? Па вие може напишете дека Гзимо Стрени е голем војсководач кон Наполеон. Па не мора да верувам ја во тоа. Добро. Добро, не мораш. Не мораш да веруваш. Останете со нас и по рекламите, опросете и финалето на нашето вечерашно досие на тема дали српските служби имале своја улога во војната 2001 година и дали денес нивните соработници се во врвот на ДУИ. СП Маркет. Семена приказна. Ги исполнува сите ваши желби. Мастеркард од Евростандард Банка. Кога човек ги слуша овие обвинувања на албанските политички партии, тогаш несомнен е впечатокот дека всушност албанците се најкодошка нација на Балканот и дека всушност ДП е работено од македонските служби, дека ДУИ е работено од српските служби. Значи, вие се плашите од периодот до 91 година? Не, апсолутно се плашиме. Па добро, извадија доста не. Документи, доста... Кои документи? Па, видите, сега кога човек ќе чита тие документи... Кои? Па добро, кој? Има... Сад, јас не знам колко е тоа законски да се каже. Да, кои документи? Има за Муса Џефери, за Фазле Велиу, за Гзимо Стрени и така на тоа. Значи, и знаете, се извинувам. Ово докажува колку сме ние малограѓански. Сте слушнали ли вие за операцијата Опера? Сте слушнали? Опера, да. Тоа е операција на југословенските воени разузнавачки служби со одредена идеја, одредени соработници на КОС и на УДБА и по распадот на СФР Југославија да останат да функционираат во матичните држави, меѓутоа да бидат лојални на Белград. Кога се чита едно од тие досија, се гледа дека средбите се во руски цар. Сега. Значи тоа е кафа, значи руски цар е кафана на југословенските служби во Белград. Ќе ми дозволиш? Да, ќе ми дозволам. Ќе ми дозволиш да ти докажам како и ти влегуваш во клишејата кои се сервират во едно милие наше, кое не е баш ружичасто. Значи, сите ние, како општество, како држава, и како интелектуалци, и како новинари, се фаќаме сега за мамка, досија, лустрација. И како, нели, радознал народ, во секоја маса, во секоја седелка, во секоја дружење, само за ово се разговара. Се збори за кодоши. За кодоши, за досија, за соработници, за шпиуни,
Ајде да размислиме малце поинако. Дали ово е случајно или се направи со добро умислена намера? А не се збори за сиромаштија, за НАТО, за име. За беда, за сиромаштија, за НАТО, за името. И сега, ние си имаме тема за разонода, си имаме шпанска серија со безброј епизоди, безкрај епизоди. И сега и Васко доаѓа кај мене и ме прашува ова или она операција. Господин Адими, ако ја ја продлабочам ова ваша теза и одам чекор понатаму, и ако видиме дека како главни носители и лидери на целиот овој процес се Мендух Тачи и Лјупчо Георгиевски, значи тие мафтат со досија, тие говорат за лустрација така натаму и така натаму, а главниот на кој му одговара тоа да се збори Никола Груевски, дали тоа значи дека таа тројна врска помеѓу нив е повторна маса и повторна сцена? Не треба јас да ви ги давам насоките, не треба јас да ви давам писта каде треба да се истражува главната мета, главниот цел на сета ова операција. Те молам, Македонија во овие моменти е пред најсудбоносните ситуации. Уште 2-3 месеца ни остана, помалку од 2. За да се реши судбината на државата, дали ние ќе продолжиме по овие декларативните наши стремежи евроатлантски, или ќе станеме земја изолирана, сиромашна, со голем прашалник, што ќе стане со нас утре. Ко човек ги извади од шпилот, нучека, најблиските соработници на Али Ахмети, Зимо Стрени, кој е началник на генералштабот, Фазли Велио, кој е вујко на Али Ахмети, и Муса Џафери, кој е негов најблизок пријател од детството, тога се опоставува човек прашањето зошто се избира токму тие личности и дали следниот чија глава ќе биде ставена на послужавник не е самиот Али Ахмети и никој нема да фабрикува некој документ дека Али Ахмети може бил соработник на српските служби. Па добро, тоа е општа методологија на работа на службите, односно на тие кои што ги подготвуваат, ги фабрикуваат со цел, значи како метод да луѓето кои што имаат влијание во масата, да ја скенират и за такви луѓе да се фабрикуваат факти со кои што ќе ги дискредитираат и да ги оддалечат, значи, од онаа поддршка што во континуитет ја имаат во масата, односно во електоратот. Всушност, удорот е тука, врсали ја. Па јасно е, више, методологијата тоа и просечен студент на социологија или на политички науки и правен факултет да земе да направи една анализа, ќе дојде да заклучи дека е намерата таа. Која е всушност Али Ахмети? Која е всушност Али Ахмети, односно која е всушност била УЧК? Ова беше мисета во центар. Јас сум Васко Ефто. Вие вечера по четвртокот гледате, можете да проследите нашето телевизиско досие на тема дали српските служби има улога во таа војна 2001 година и дали нивните соработници се денат со врвот на Дуј. Ние се гледаме идниот петок во истото ова време. Пријатно вечер, Македонио, каде да си.